Во саботата во трговскиот центар успешно се одржа првиот еко-фестивал Грин Фест, на кој Кочанчани имаа можност да слушнат музика, да проследат сликање на еколошки теми, поезија и набавка на еколошки производи без хемии. Имаме прв фестивал од овој вид, Грин Фест, наречен по нашето име на организацијата, нели, Грин ОРГ. Имаме повеќе активности организирано, имаме два настапи, музички настапи, акустична соба и All Time Hits, имаме на крајот диџеј и секако имаме вклучено и уметност, тука уметници кои ќе ја претстават својата страст и уметност на парче платно и ќе направат, речеме, некоја слика која одговара на денешната тема, односно со екологија. Освен тоа, имаме и повеќе штандови каде се продаваат органски производи. Имаме три штанда такви, од кои дел од продажбата ќе оди кон донација на Јаков за да му помогне кон неговото закрепнување. Освен тоа, имаме и кутија која може, нели, секој да стави колку што мисли дека е потребно. Настанот беше од хуманитарен карактер, а собраните финансиски средства се донирани за помош на двегодишниот Јаков Јанакиев. Спонзори за успешно одржаниот фестивал се група граѓани од Кочани кои што живеат во странство. А организатори на настанот се Здружението на граѓани Грин ОРГ од Кочани.